Кој омилен стрип јунак, стрип херој? Кого го сакаш повеќе, Супермен или Бетмен? Тешка, тешка психологија, не би се согласил. Па, зашо пример би го сакал Супермен, не Бетмен? Некој. Сепак би се одлучил, ако веќе морам. Ама е тешко. Тешко е, морам да признам. Сепак за Супермен. Бетмен ми е малку депресивен. Јунак. Супермен е Супермен, само тоа име ти кажува. Да. Супермен. Со мука унутра некако. Да. Да, па нешто подрум, па искача со тоа, па мраке, лилјак, депресија. Да, да. Иако и 20 од Хеланки си носат. Да, си носат Хеланки. Али по сензибилитет мене повеќе ми видат дека е Супермен. А да не имаш друг него што ти е по онака фаворит? Па не, еве, анимиран јунак, Самурај Джек, например. Он не носи ни хеланки. Не носи хеланки, си носи кимоно, човекот ги крши овие злобниве типови. Тоа те роботи, те лигави. Така. Мада има и тамо, гледаш, ама не, тоа, имам ја некоја меланхолична жичка. И он е, нели меланхоличен јунак, он не често успева да се справи со... Да. Само няко, ле. И понекогаш не успева да се справи со... Со злото, нели таа вечна борба на доброто и злото продолжува. Има една меланхолична... Да, оно е као сега, аку, као сега. Аку. Та, се гледа кој дрено. Да, никој карту нетворк. Forever alone. Не играме нешто. Замшал сме немале тиво карту нетворк.